Кога животот ми затропал на врата и ми рекол, ајде, доаѓај. Светот одлучи да те прими. Ја сигурно сум заборавила со себе да ги понесам куферите со души за моето тело. Слепа од среќа, што Творецот ме одбрал мене и ми дал еден живот за живење, сум заборавила на се друго. Сега сум овде, пред вас. Со една душа на плеките и ден здив во себе. Вечерва сум овде, слободна ко птица да ви кажам се што ме скокотка до болка во мислите. Да избегам од сите актуелни теми за политиката и парите и светот да го завратам на свој начин. Онака, како што умее тоа да го направи една жена. И убаво си бев стокмена во подсвеста и сознанијата за оптимистички живот, иако секој утро голтав негативни новини од весниците, ја супорно се водев според максимата дека човештвото постои со цел да живееме заеднички, без особени дискриминации. Така ги поминав сите 20 години од мојот живот. Така завршив средно училиште, се запишав на факултет. Така се заљубив. Така бев успешна на многу полиња во животот. Така пред толпо народ, еве како и сега ги промовирав моите книги, ги кажував моите говори. Така се обидував и се учев да бидам налик на моите родители, а особено на мојата мајка. Мојата карпа мајка, а во душата капка роса. Такви се нашите мајки жени. Нема да се навраќам на онаа нашата дека мажот во семејството е главата, а жената вратот, иако е така. Туку со сигурност ќе кажам дека жената е онаа која што цела куќа ја носи на грб. Тоа е незината природна улога. Но сепак, и во ова современо и модерно општество, иако е премногу клише, се уште постои онаа дискриминација кон жената и незините права во однос на културата, верата, традицијата. Со текот на времето, правото на жените и нивното право на глас дошол на видик, се разбира, но сепак нешто останало в коренето во сето ова лудило. Не зборувам ниту за нивните работни професии, ниту за нивната слобода и слично. Насилството врз жените најобемниот проблем врз половата дискриминација и проблематика. Се уште. Боли, нели, жени мои? Боли помислата, а не пак искуството. Во Македонија истражувањето покажало дека секоја втора жена е жртва на психичко насилство. Секоја пета на физичко, а секоја десета на сексуално. Па добро, да ве прашам, еве вака сега, дал тоа кудрите жена ве прави силни мажи? Впрочем, како што рекол и Шекспир, подобро е да бидеш добро обесен, отколку лошо оженет, се разбира. Но доколку не вичини жената која што сами сте си ја одбрале, насилството не е решението за сето тоа. До кога насилството врз жените во семејството и обштеството ќе представува темна дамка врз човештвото? Многумина проговориле, се спротиставили и го нашле спасот. Но што е со оние жени кои се уште молчат? Драги жени, девојки и мајки, до кога ќе бидете скаменети кукли без души? До кога силуети без светлина? До кога само машини за раѓање деца и за работа? Талмутот вели дека жената настанала од машкото ребро, а не од неговите стопала за да се гази по неа, не од неговата глава за да се владее со неа, туку од колкот да му биде еднаква, под рацете да му биде заштитена и покрај срцето за да му биде сакана. И затоа јас, како млада девојка, идна сопруга и мајка, верувам во иднина и во живот без полови дискриминации и без насилство. Верувам во жени со став кои се борат за себе и за своите права. Верувам во се што е потребно за да станеме една цврста нација која ќе остави здраво потомство зад себе, која ќе има разумни размислувања. Ви благодарам.